Битолчанецот Зоран Пејковски е овогодишен добитник на наградата за најдобра песна на тема Липа на книжевната манифестација Празник на Липите, што традиционално ја организира Друштвото на писателите на Македонија. Песната Завештание, која е посветена на поетесата Христова Јуцик, во конкуренција од 25 песни беше избрана за најдобра. За мене ова награда представува едно возвишено чувство. Та е силно затоа што е добиена на книжевна манифестација која е зачната од нашата вечна светла на Христова Јуцик. Од поетесата која секогаш зарачеше со позитивна енергија, од поетесата со силните емотивни поетски чувства, со силните зборови што ги имаше во секој нејзин збор, од поетесата која беше оригинална во се. Со посветената песна за неја сакав да ја кажам едно големо благодарам за сето она што го има направено за македонската литература. Исто така, ова награда за мене е драгоцена, затоа што е добиена од Друштвото на писателите на Македонија, чиј член сум скоро 20 години, и згора на сето тоа, таа е награда добиена во мигот кога Друштвото на писателите на Македонија го слави својот 65-ти роденден. Со оваа песна, како што истакна новинарот и поет Пејковски, но и уредник на битолскиот весник Јавност, сакал да ја оддаде почит на починатата поетеса за нејзиниот допринес кон македонската литература. Инаку Зоран Пејковски две децении е член на Друштвото на писатели на Македонија, автор е на десетти на книги, поезија, драми, публицистика, работи на литературни и на театарски критики и е преведуван на неколку јазици.